Обединети младински работници е проект кој денеска беше промовиран во јавноста од страна на носителот, Младинскиот културен центар од Битола. Целта на проектот е подобрување на институционалните механизми за соработка на младинските граѓански организации со владините институции како еднакви партнери во креирањето на младинските политики и донесувањето одлуки во однос на младинската работа. Планираме да создадеме една, да започнеме процес на развој на една национална алатка за осигурување и стандардизација на квалитетот на услуги што се нудат од страна на младинските организации. Имено заеднички со сите релевантни фактори ќе работиме на развивање на методологија врз основа на која планираме понатаму да се спроведе прв акредитиран курс за младински работници. Главни очекувани резултати на проектот се креирана нова средина за активно вклучување на младите во процесите на креирање и развој на политиките кои се однесуваат на младинската работа, подобрени и транспарентни партиципативни практики во процесот на донесување на новата законска рамка за младинска работа. Поголемо препознавање на истата и зголемување на квалитетот, а самиот сојуз, односно претставници од сојузот, ќе поминат низ низа на обуки преку различни модули кои што се соодветни со темата младинска работа, со тоа што ќе се зголеми капацитетот најпрво на самиот сојуз, за да може да работи како мрежа на организации и да го зголеми својот состав, со тоа што ќе се поинтензивира комуникацијата со засегнатите страни на ниво на Македонија, за да може да поттикнеме што поактивно вклучување на сојузот, а со тоа и да ја постигнеме целта и по завршувањето на овој проект да се зголеми младинската работа и да функционира, односно да се создаде едно занимање младински работник. Проектот е поддржан од Европската Унија во рамки на програмата ИПА, понатамошно јакнење и финансиска одржливост на граѓанското општество, а е имплементиран од Младинскиот културен центар Битола и партнерските организации Креактив Скопје, Младинската мрежа на Југоисточна Европа од Босна и Херцеговина и Националната асоцијација на младински работници од Србија. Проектот започна со имплементација кон крајот на ноември 2015-тата, а ќе трае до мај 2017 година.